Немилосрдните случувања во собранието на Република Македонија повикаа на обраќање на премиерот на државата и првиот човек на Бирото за јавна безбедност на Македонија. Незаконскиот избор на претседател на собранието треба да биде поука за сите дека во иднина не треба да се преземаат останати неделовнички, незаконски и изнасилени чекори. Бевме сведоци на настани кои не му одговараа никому и од кои сите ние како граѓани сме засрамени пред се заради имиџот на Република Македонија, изјави премиерот Емил Димитриев на пресконференција во владата на Република Македонија. Го судувам насилството од секој облик. Физичкото насилство од злонамерни поединци врз пратениците. Насилството кој го доживеа и граѓаните. И насилството врз процедурите, деловникот, законот и уставот. Би сакал на повредените да им посакам што побрзо опоравување. И сакам да апелирам на враќање на состојбата во нормала. Го осудувам изведувањето на химна на странска држава во Македонското собрание. Како премиер, не се согласувам со неделовничкиот начин за незаконски обид за избор на председател на собранието и ускратување на правото на говор на пратениците. И овие две работи представуваат грубо нарушување на принципот на владење на правото. Ваквиот незаконски обид за избор на председател на собранието треба да биде поука за сите дека во иднина не треба да се превземаат останати неделовнички, незаконски и изнасилени чекори во собранието, бидејќи може да создадат огромни ризици и расцеп во граѓанското ткиво. Димитриев истакна дека не се согласува и со обидот на министерот за внатрешни работи Арбен Нухиу да персонализира некаква наводна одговорност во директорот во Бирото за јавна безбедност Митко Чавков и во полициските професионалци. Јавноста треба да ја знае вистината за да нема никакви спекулации и дезинформации. Полицијата немаше никакви сознанија, ниту најава за насилни инциденти, изјави на пресконференција директорот на Бирото за јавна безбедност Митко Чавков. Оперативниот штаб формиран уште од почетокот на протестите, досега немаше регистрирано ниту еден, ќе повторам, ниту еден инцидент за сите овие 60 дена. Не постоја никакви дојави дека во текот на вчерашниот ден ќе се случи некаков инцидент. Затоа, полицијата стандардно, по веќе поставениот план, со истиот број на полициски службеници, го обезбедуваше собранието. Чавков истакна дека по завршувањето на седницата на парламентот се случија неколку инциденти кои го предизвикаа и спровоцираа гневот и револтот на граѓаните и нагласи дека никој од собранието не информирал дека по завршувањето на седницата ќе се направи обид за избор на нов претседател на собранието. Кога велам дека немало никаква пријава до полицијата, сакам да кажам дека никој нити од собранието не се јави дека ќе има обид после завршување на седницата да биде прогласен нов спикер. Какви биле проценките на тие што го планирале ова сценарио, не можам да коментирам, но очигледно е дека начинот на кој беше спроведено ги зголеми безбедносните ризици и предизвика моментална, ќе повторам, моментална реакција на присутните пред собранието. Ќе треба време и дополнителна анализа зошто тие што стојат за сценариото одбраа да го реализираат тоа после 18 часот, знаејќи дека во тоа време секојдневно се одржуваат протести пред зградата на собранието. Настаните потоа се одвиваа брзо, како на филмска лента. Граѓаните за неколку минути го обиколија собранието и се обидоа да влезат внатре. Имаше обиди полицијата да го спречи влезот на иритираната и разгневена маса, но употребата на сила во тие услови можеше да значи и да предизвика десетици жртви. Во однос на директните закани кои кон Чавков ги упати лидерот на опозицијата Зоран Заев, Чавков рече дека целата своја кариера има помината служејки на државата и притоа се има соочено со многу сложени безбедносни предизвици. Му порачувам дека ниту ме загрижува, ниту пак може да ме заплашат неговите закани, актуелните закани од криминалните структури со кои тој е во спрега. Неговите закани и неговото недолично однесување повеќе говорат за него и за начинот на кој тој делува, изјави Чавков.